Пристава. С най-доброто за край се разбира наша най-добра. Ја завршуваме 10-та рута група Триглав, а права во својство на домаќини. Едногласно од сите членки на рута група Триглав сме прогласени за најдобро издание на рута група Триглав до сега. И посакувам да уживате вечера од представата. Ви благодарам. Да молам, секогаш бидете во овој број, дојдете, ние не сакаме, вие не сакате, имајте убава вечер и бидете со нас. И пила, и забачепнолка, и пинцета. А, бидеќи има деменција, мислите дека сум на голика телевизија. Тоа значи дека изборот метафора и метафора. Да. Опа, многу бистро. Види, Кристоф, ти можеш да престанеш да правиш глупости, окей? Не знам дека правам глупости. Кристофер, стварно мислам дека во моментот не можам да те гледам. На погрешно личност! Кристофер! Мислам дека би било по-добро ако за ова зборуваш со татко ти. Мамо! Во последно време, да. Полицајци, да. Се се помлади, помлади. Па, веројатно си во право. Не знам дали во училиштето има соодветна просторија. Но, значи, тега би трябало да бидам осемена страна од... Кристофер! Што се случува овде? Извини, душо, извини, заборави. Господине Бун, дали сакате да се вратите дома кај вашиот татко или пак да останете?